Што ако не се донесе законот за СЈО? Каков ќе биде извештајот на Европската комисија? Мислам дека мора да се донесе законот. Мислам дека ситуацијата во Европа, од Брекзитот, од претстојните избори за Европскиот парламент, од дебатите за буџетот, од дебатите за иднината на Европа и внатрешните реформи, ние мора, за да ги зголемиме шансите за успех и конечно да почнеме пристапни преговори со Европската Унија, пристап до кохезивните фондови и така натаму, да им направиме на сите земји членки непријатно и тешко да не не поддржат. Не смееме да оставиме прашање што може да биде изговор или основа за негативен став. Има дипломати кои што велат. Ние успеавме и потешки прашања. Еве да ги споменам амандманите на Уставот и така натаму. Мислам дека мора да бидеме на нивото на значењето на овој момент.